Еврокомесарот за проширување Јоханес Хан и тројцата европратеници ги продолжуваат средбите со политичките лидери во земјата. Лидерите на БЕСА и на Алијанса за албанците по средбите изјавија дека тие искажале поддршка за што побрзо да се избере председател на собранието, а Иванов да го даде мандатот на оној кој приложил 67 подписи како мнозинство. Изјава за медиумите од канцеларијата на Европската унија во Скопје најавија за 21:45. Координативниот состанок на парламентарните партии ќе продолжи утре напладне. Пред да заминат на пауза, партиите договориле комисијата за избор и именување да биде составено од 13 членови, односно ВМРО ДПМН да има 6, СДСМ 5, а ДУИ и БЕСА по еден член префираат партиски избори. Останува да се утврдат имињата на членовите кои потоа треба да одлучуваат за продолжување на конститутивната седница прекината лани. Според најновите безбедносни ограничувања на администрацијата на Трамп, авиокомпаниите со директни летови од Блискиот исток, истокот и Африка кон САД мора да им забранат на патниците да носат во кабината секаков вид на електронски уред, како заштита од тероризам, објави CNN. Оваа забрана ќе опфати над 50 летови на 9 компании од 10 аеродроми, вклучувајќи ги оние масовните како Дубај и Истанбул.